Согласно најавените активности од страна на Социјалдемократскиот сојуз и советничката група на СДСМ и коалицијата во градот Скопје, во знак на солидарност со претседавачот на Советот на Општина Центар Мирослав Шиповиќ и колегите од Општина Центар, нема утре да присуствуваме на закажаната седница на Советот на град Скопје. СДСМ смета дека навистина е недозволиво премиерот Груевски и ВМРО-ДПМНЕ со институционално насилство да ја превземат контролата врз Општина Центар. По неуспехот со изборната тортура, власта сега покажува дека е во нов поход и преку монтирани политички процеси се обидуваат да ја поништат јасно изразената волја на граѓаните. Единствениот грев на претседателот на Општинската организација на СДСМ Центар и претседател на Советот на општината е што тој практично не попушти пред заканите и притисоците на власта. Ние бараме судот да ја укине мерката притвор за Мирослав Шиповиќ и да му дозволи да се брани од слобода. Судот сметаме дека не е упатно да ја користи мерката притвор како казна за Шиповиќ и за неговото семејство. Затоа ја повикуваме власта да престане со притисок врз судовите во Република Македонија и да им налага однапред да му пресудуваат на Шиповиќ, а со тоа практично и на волјата на граѓаните во Општина Центар. Очекуваме дека кај ВМРО-ДПМНЕ и Никола Груевски овој пат навистина ќе проработи разумот и ќе се обезбеди непречено функционирање на Општина Центар.